Општината и земјоделците од Карбинци бараа стручњак кој произведеното ќе го продаде. Продуктите и плацот се спремни. Се чека инвеститорот кој во индустриската зона ќе изгради откупно-дистрибутивен центар. Во моментов се бара инвеститор кој веднаш ќе почне со градба. Целта е откуп на градинарските култури, оризот, тутунот и сè она што се произведува во ова, но и во другите општини. Од општината потенцираат дека веќе имаат соодветно земјиште спремно за градба. Градежната парцела е лоцирана во североисточниот дел од индустриската зона, на аголот помеѓу регионалниот пат Штип – Плачковица и локалниот пат село Таринци – село Долни Балван. Градежната парцела број 7 е предвидена за откупно-дистрибутивен центар и е со вкупна површина од 13.478 метри квадратни, од кои 8.087 метри квадратни се предвидени за градба. Општина Карбинци е еден од најголемите производители на градинарски култури во регионот. Досега земјоделците произведеното го пласираа исклучиво на пазарите, но продажбата е бавна и тешка. Оттука изградбата на еден ваков центар за нив ќе значи многу. Убаво, тоа не лошо. Нека се изгради, нека се направи тука и за иднината, за децата да има работа. По пазари нема да одиме, тука ќе си го продадеме, дека ќе го има откупниот центар тука. Добро, многу добро. Чим ќе одиме многу километража, зашто да не биде тука? Струмица носиме ние. Ама е многу јасно трошкови, од тука до Струмица е 2,5, 3 илјадарки плаќаме превоз, а до Карбинци тука е. Предност ќе имаш, на пример, ако се прави договори, да си направиш договор и да го со сигурна цена и да се откупи. Инаку во Карбинци под градинарски култури се околу 500 хектари. Овде главно се произведуваат пиперки, патлиџани, компир, краставици и граф, а овде е лоцирана и најголемата оранжерија во државата. Доколку општината успее да издејствува отворање на откупно-дистрибутивен центар, наместо во Струмица како досега, произведеното ќе го продаваат од дома.